За секоја минута лутина губиме 60 секунди среќа. Добро вечер. Добро вечер. Ајде, господине обвинител, да подпишеш налог за претрес. Ајде. Шанса немам. Нели ме гледаш бе каков сум бе човек? 12 пати од Сава Елен до сега веќе диареја. Наглав за повраќање и овдека ме стега. Ќе мора да идам до кардиологија. Од утрената ќе видим. Извини се. Обвинителке, ајде ти налог за приведување ми треба да ми подпишеш. Види да не имам температура, молим те, види да не имам температура. Немаш температура, немаш температура. Ми дојде, добив. Се извинам. Извини, не, о тоа е такво чувство како да имам температура. Значи, како морници да ме лазат низ цело. Како доби, кога пред 5 месеци ми кажа дека веќе не добиваш? Еква изненада, тоа ти викам. Изненада, затоа морам сега да си одам дом. Извини, извини, молим ти. Што ќе правам, ја што лазам, што ти? Оф, море мајко. Ало, шефе? Абе, што е ова, бе, катастрофа, бе, шефе, бе, никој од обвинители, бе, неќе налог да ми подпише, бе, нема, еве, ни за претрес, ни за апсење, неќе да подпишат налог. Така е, шефе, така е, робусна акција ни треба, така е. Така е, наши обвинители треба, бе, шефе, наши. Ова е катастрофа. Не се разочарувај, бе, шефе, не, ама што се разочаруваш, не се разочарувај се, значи, не се разочарувај. Има правда, има мир, нема правда, не... Добро, извини, шеф. Извини, знам дека тој словен комуњарите го користат сад. Извини. Значи, договорено е наши обвинители. Така, наши обвинители. Шефе, да живееш ти, шефе, да живее Македонија, никогаш северна, само Македонија, шефе. И да живее ЕУ, да живе... Да. Абе, кој ги врти европејци, дај да се... Ми спушти. Ке ми спушти кој една млада. Добар ден. Сакам денеска да ви се пофалам дека добивме 6 нови еколошки автобуси кои чинат негде околу 10 милиона евра. Автобусите се донација од Европската Унија и на овој начин сакам да кажам дека ние како град Скопје придонесуваме да се намали загаденоста во нашиот град. Ние како град Скопје го започнавме проектот, го водевме проектот и успешно го завршивме проектот. Завршивме? Да. Почитувани медиуми, почитувани новинари, сакам да ви кажам дека ова што го кажа представничката на град Скопје е далеку од вистината. Вистината е оваа. Кога пред неколку месеци станавме влада, ние одлучивме дека ќе се посветиме на екологијата. Секоја посета на Брисел ја користевме да ги замолиме европејците да ни помогнат во таа еколошка намера. Ги молевме, коленичевме, плачевме. Се правевме за да добиеме нови 6 еколошки автобуси. И последната средба што имаше нашиот пример во Брисел беше искористена за повторно да плачеме и да молиме и европејците кажаа, па добро бре, Мицковски, што не кажа веднаш, па ние ќе ви ги донесеме еколошките европски автобуси во Скопје и ене ги, паркирани се таму и сега наскоро ќе ги снимате, ќе ги видите, ќе се провозаве и така натаму. Заврши? Да. Ова не е точно. Ова е чиста лага. Ја поголема глупост од ова неам слушнато. Видете, ова е една обична клевета. Ние ги испросивме како влада европските еколошки автобуси. Не е точно. Ние, како град Скопје, ги испросивме автобусите. Мислам дека зборувате глупости, трескате глупости. Ето така да се знае. Јас мислам дека е редно да си ја затворите устата веќе и вас ве поканувам како медиуми да отидеме до автобусите, да се качиме во нив и да ве завртам едно кругче, за да видите каква е вожњата внатре во автобус. Извинете, представнички на град Скопје, како ќе ги провозете кога немате купено бензин? Како?
Епа видите дека не размислувате, само сакате да зборите. Тоа се еколошки автобуси и не треба бензин. Тие возат на струја. Ма глупости, струјата е скапа. Значи оставете Анезе, ќе дојдете со мене, ја ќе ве однесам до автобусите, ќе провозаме Крупче. Добар ден, ти Влада, јас сум од Европска Унија, здраво. Добар ден. Ова бомбонче за тебе стави во уста, одмори малку уста. Одмори малку уста, стави двака бомбонче, многу збори. Ти. Ти, град Скопје, добро, бомбонче, еве, уште, оп, стави. Стави во уста да видам, ајде, оп. Стави. Добро, јас сум од Европска Унија и сакам тука вистината да ви ја кажам. Вие сте, како држава, неспособни да купувате автобуси. Имаше еден купуваше автобуси, ама он купуваше од Кина, кинески, на спрат автобуси, тие како лондончанец се понашаше, ама он сега заврши во Будапест. Да заклучиме, значи вие сте неспособни како држава да купите автобуси, затоа ние ви подаривме 6 автобуси да закрпите некоја дупка тука, дупка Тенка. Да закрпите. Значи Тенка. Е бати државата што не може да купи автобуси. Нема пари за автобуси. Thank you. Ајде лапај бомбони сега и ти лапај бомбони. Лапај бомбони. Ајде да видам. Е, да лапате бомбони и сакам да ги поканам представници на медиуми сите, ќе одиме сега кај автобуси, јас лично ќе ве возам, јас имам положено за C и за D категорија, ќе ви ги представам автобусите, вие да кјути, бомбони, има бомбони, еве уште по едно бомбони, лапат бомбони да кјути, ајде представници на медиуми сите таму во автобуси, тука сме повели. Леле, овој од гов***т подолен напред. Па заради тебе, козо една недоквакана. Која бе коза? Сега кидам ке те кажам на европејецот, јас сум била коза. Здорове, ај не си коза, кокошка си. Ај бе, доста волу еде. Се е заради тебе. Тргна. Ајде. Ајде бе, нема враќа. Пријатно. Пријатно. Господине. Добар ви ден, дали може кратка анкета? Добар ден, само што си купив нов чадар од кај браќата на пазарче 150 денари. Виде го. Ајде со здраве да си го врнете. Фала, доши треба на Македонија, само напред. Така е. Господине, премиерот не одстапува од бугарите во уставот со одложено дејствие, да. А еврокомесарката Марта Косе кратка и јасна вели уставни измени мора да се спроведат, ништо помалку, ништо повеќе. Па ја не знам зашто ние нонстоп го вергламе ова прашање кога ситуацијата е повеќе од јасна. Ние не одстапуваме, сакаме со одложено дејствие. ЕУ не одстапува, вика, нема да може со одложено дејствие. На Бугарија, искрено речено, баш има гајле за све, они кутрите владичка не може да направат за подома. По моја процена, вака ќе биде оваа година, 25-та, 2026-та, 27-та, е веќе 2028-та година ќе има едно фино изненадување. Какво изненадување? Па ќе има нова олимпијада, колку што знам, ќе биде во Лос Анджелес, јас сум многу по олимпијадите. Така. Деновиве излегува мемуарите на поранешната германска канцеларка Ангела Меркел на 720 страници. Бе, се распишала фрау Меркел. Абе, кога отиде у пензија, кога напише 720 страни? 720 страни е Стариот Завет, рецимо. Браво за Меркел. Така. Храбар и решителен со овие зборови е окарактеризиран поранешниот премиер Зоран Заев, токму во мемуарите на Ангела Меркел, и Заев е единствениот жив политичар од овие простори кој што е споменат во мемуарите на ова германска моќна политичарка. И мајка, да посетите, пукнат од Макави и Црвенковски, и Груевски, и Ковачевски, и Мицковски, и сите останат. Сега да не се лажеме, не е мала работа да влезеш во мемуарите на Меркел. И тоа уште да те нарече храбар и решителен. Јас ви гарантирам, ќе дојде ден кога ние ќе бараме Заев да се врати на положај. Ама човекот нема да биде тука да не спаси. Се сезате? Не, мртов озбилен. Имаш уште некој прашање? Не, нема. Ај, отидов да го прошетам чадорот. Ајде. 150 денари. Пријатно. Милина, чао. Актуелната скопска градоначалничка Данела Арсовска рече дека нема намера да се кандидира за втор мандат. Што ќе кажете за ова? А, ја подржувам одлуката. Градоначалник без партиска подршка е фиктивен градоначалник. А животот е практичен, така да страдаат само граѓаните.
ВМРО нека си донесе нивен апаратчик, нека без поговор го слуша Мицковски и така работата ќе оди. Добро, каде знаете дека во наследните избори ВМРО ќе победи? Еба ми шепна едно врапче. Вие да ти кажам, СДСМ до догодина нема шанси да се опорави. Они и меси да го кандидират, од 200 000 гласче повише нема да добијат. Вчера забележавме неславен рекорд. Скопје беше меѓу петте најзагадени градови во светот и прв најзагаден град во Европа. Дечко, јас не сум новинарка како тебе, ама вчера на телевизија гледав еден професор по новинарство кој кажа дека не е вест ако куче каснало човек. Вест е ако човек каснало куче. Добро, и што тоа значи? Тоа значи дека не е новина дека Скопје е загадено. Новина ќе биде ако Скопје успее да биде меѓу 10-те најнезагадени градови во Европа. Ке го дочекаме ли тоа чудо некогаш? Епа, да беше жив Нострадамус, ке го прашав. Вака не знам, ама јас лично не верувам да ке го дочекам тој ден. Ај, чао! Ви благодарам, чао, чао. Господине? Да. Извинете, гледам нешто си зборувате сам со себе. Па како да не си зборам, бе, дечко, сам со себе? Пред малце од живав имам илјадарка. Флагам у маркет, купив килограм сирења, килограм кашкал, две павлаки, јогурт, лепче, не ми остана за цигари. Значи, 1000 евра вредат, 1000 долари вредат, ама 1000 денари ти се луки вода, бе. Па, добро, вие сте претерале со купување. Мислам, кило сирење и кило кашкавал сте можеле да купите по 300 грама и да ви останат пари. Видете, јас сум економист, дечко. И пазете се, во изминатите две години, сите производи поскапеа за 25%, додека платите отидоа нагоре за само 10%. Значи, ние сме ти цркавица. Цркавица. Господине, денот на албанското знаме се прославуваше низ Македонија, а на Битпазар беше запалено државното знаме, потоа беше скинато и фрлено. Што ќе кажете за ова? Па, според дуи, овие палачи биле испровоцирани од интервенцијата на полицијата, и среќа што не е дошло до судири меѓу полицијата и палачиве. Ама затоа имаше судири тепачка во мој карпош. Две жени. Пази се, едната 53 години, другата 51 година. Тавање. Значи, со кубење коси, боксови, шамари, клоци. Се поради сообраќајни недоразбирање во сообраќај од некој. Банките и владата се договорија околу унгарскиот кредит, што ги кажете за ова? Еј, не ми спомнеј, банки алергичен сум на нив. Зошто сте алергичен? Како зошто, бе, дечко? Ако идеш на бербер, на подот имаш влакна. Ако идеш на столар, на подот имаш струготини. Кога идеш на фарма, на подот имаш лепешки. Ако идеш у банка, на подот пари нема. Поуште тие пенкалата што ги ставиле за попунување уплатници, ги врзале со жица, по Боже, мене ми затребале, ќе им ги украдам. Абе, не поднесем банки и тоа ти. Трајче, да ти кажам, многу го сакам лидерот Филипче. Не многу, премногу, премногу. Хајде, зошто тоа? Зошто? Има повеќе причини. Вие каков е симпатичен, елоквентен, убав, оптимистичен. Шо да ти кажам, ти го сакаш? Па, го сакам. До душа, јас сите лидери до сега ги сакав. Ама морам да ти признаам дека Филипче го сакам повеќе од татко. Ај сега не претерувам. Не претерувам. Само ти татко ми не си го видело. По цел ден устата му е Мицковски. Само Мицковски, Мицковски, Мицковски. Е, пуна му е устата со Мицковски. Татко ти да не е некој во маромбе. Тежок! Е. Тежок и тоа 120 кила тежок. Не ти е лесно. Не ми е лесно. Не ти е лесно. Слушай, читам што кажал Филипче на конгресот и да ти кажам, просто се воодушевувам. Пази! Оние кои што од некакви причини не гласаа за нас, ага, се налутија, останаа дома или гласаа за друг политички субјект, веќе ни пристапуваат. И што сака да каже со тоа?
А маме трябваше, па ти въобще не знаеш да читаш политички поръки. Како що значи? Това значи дека сега партията повторно оживува. Повторно се враќа членството во штабовите, повторно се раздвижува партията. Што е тоа толку тешко да се свати? Како бе се раздвижува партията? Што? Абе, од мај налага никој нема тропнато на врата, абе, кај се... Трајче, која кажува лидерот дека партијата се раздвижува, се раздвижува. Која кажува дека штабовите се полнат, се полнат, кажи што... Тропа никој на врата, да бе, стварно... Ајде, ова, ајде! Ова, Филипче, што го кај... Здраво! Здраво! Дека си, бе, баже, бе! Слободанче! Добра ли си? Добра сум. Ова е Баже, наш долгогодишен член, 20 години и повеќе е член на СДСМ. После изборите сеја малку загина, го нема, ама еве сеја се опамети, се враќа. Ова е Трајче, мој заменик. Драго ми е Трајче. Здраво, Баже. Трајче. Драго ми е. Драго. Се враќаш, а? Па еве, дојдов. Еве, па гледаш како лидерот... Тоа што кажа, тоа и се остварува. Да, значи, како пророк е Филипче. Кажа дека членството се враќа и еве го Баже. И еве се враќа. Баже, многу ми е драго што те гледам. Исто кажи како можеме да ти помогнеме. Вака, Слободанче. Значи, заглаев малце и ми требаат 100 евра на заем, ти ги враќам за 2 месеца. Значи, жими деца ти кажа. Ти пари да да бараш овде, а? А што стоиш? Да. Значи, стварно сум шкрипац. И главата ќе ми летне за 100 евра. Молим те, позајми ми ги, за 2 месеци ти ги враќам, немаш гали. За политика више не сум, не ме интересираат ни овие, ни оние. Бажо, напушти го штабот! Слободанче, че... Напушти го штабот, кој ти викам! Слободанче, не се лути. Тебе 100 евра ништо не ти вршат работа. Мене главата ќе ми ја спасат. Молим те да ја... Абе, материалист! Ани, искачај, трајче, молим те! Айде. Не бива од вас слуге, не бива од вас слуге. Искачај бе, ајде, ма, пушти ја просто не бива од вас слуге. Срам те било. Ништо од Баже, ништо од членството. Предавник. А, бе, Баже. Предавник. И... гледаш, пак чука некој. Абе, управо е лидерот, управо е членството се враќа. Па? За 5 минути дојдете, за 5 минути дојдете. Кој беше? Чистачката сакала да изчисти канцеларијата и да си иде. Па добро, не е важно што чистачката, важно некој ни тропна денес на врата, не некој, двајца души тропна. Па... За еден ден доволно. Доволно, да си одим, а пуна капа за денес. Да си одим. Да си одим. Да си одим. Денеска чепкаме во вашата професионална кариера. Каде се работевте во животот? Наставничка бев. Каде? Во Димахаджи Димав. Што предававте? Оделенска настава. А, тоа од прва до четврта? Так. И како беше да се работи со дечиња? Убаво. Прекрасно. И беше ли криво кога заминавте во пензија? Малку да. Имаше ли солзи? Да. Одржувате ли контакти со колегите? Да. Се слушате ли од време на време? Да. Се гледате ли со нив? Да, се гледаме, се слушаме. Цел работен век во образование не е шега. И следниот соговорник е долго пругаш. Во железара работиме. Цело време? Па цело време. Чекате, се вработивте во железара? Работиме и тамо работиме, па после под бюро за спасување, после на пензија, тоа. Колку години бевте во железара? 28-29. А под завод? Па рачуле последно време, 3-4 години, 5 по завод, па најдов работа во Струга, малце работа и така. Што работевте во Струга? И на сендвичара држав таму, правев. Сендвичи? А во железара што работевте? Пробавил на машините таму, нешто после као технички контролор на лимот. Имаше ли добри плати во железара кога почнавте да работите? Татко ми в Германија работеше, имаше 1000 марки, 1500 марки, ја 1000 марки плата има железара. Оде на смени, прва, втора, трета. Во пресретни дојда една пензионерка. Најтешка работа, да знаете. Зошто? Па најмногу обрски има, затоа што мислат сите дека си слободен. Внуци, чување, па нормално. Нормално.
Не е лесно. А каде работевте пред да се пензионира? Имав приватна фирма моја, имав дукен за текстил. И тоа го работевте целиот работен век? 28 години. Сама работевте во вашите туќани? Не, имав секогаш вработени. Пријавени све регуларно. Колку вработени има? Па некогаш две, некогаш три, некогаш една, во зависност од како има потреба. А вие газдарица во кафанче, а? Јас кафаните не ги гледав. По патиштата, по роба и трчаш да работиш. Или на едниот дуќан, или на другиот и така. Време е за злато. Јас, значи, од мали нозе работам, бидејќи татко ми работил како златар и сум продолжил со мојот занатот на татко ми исто и ја работам како златар. Имате ваш дуќан? Да. Се живее од злато? Пако, ако го познаваш хубаво занатот, значи се живее добро. 40 години во една фирма си работе. Каде? Во Бродов, Автомото Сојуз. И значи 40 години само таму? Само таму. Убаво ви било, значи убави плати? Не беше лош. Крајот беше лош, малце. Тешко ли ви беше работата? Не. Што работевте? Работев на документите, меѓународно возачка, овластување. Работев би у сервис доле, Автомото Сервисот. Не ви беше досадно? Истите луѓе, истото столче, истата маса? Не. А многу луѓе се менја, а кога работиш со луѓе, уште поголема предност. Запознаваш нови луѓе. Работев во Телеком. Сите години? 36. 36 години на едно место? На едно место, да. Не ли ви досади? Секој ден истите колеги, истото столче, истите простори? Па не. Имавме дружба. Господинов бил воен стоматолог и му фали пломбирањето. Во продолжение еден авантурист. Работел се и се што и на секаде. Бев и на брод работев, работев и во мина работев, по терени. Каде, во мина? Во мина, мина Белградска фирма. Ага. По терени. Па имам работено во Охис 15 години, па 17 години приватна моја фирма, лимарска фирма, со градена лимарија. А измеѓу работев и браварија, и тесарија горе, борба за останок. А вие сте човек што сменил многу работи? Многу работи. Имам и во Ирак работено, во Либија работено, имам работено. Многу места. Јанко, Лисија, Монтик, Загреб. Имам работено пробисе, седека. Кај ви беше најубаво? Кажам право, најубаво беше кој работе во Пула, кој работе на Бродко работе. Голема плата. Најдовте ли некоја хрватица? Еј! Како нема неќе... На 20 години, 22 години. Вие и сега сте убав, а тек тогаш, кој знае каков сте били? Побав и од Здравко Чолич. Не ли, а? За крај, едно мало царче. Имате 18 години. Така. Полнолетен граѓанин. Сега сте уште во школа или... Водредно сум четврта година. Што учите? Гимназија, Кочарацин, тогава Герче. Кад држам сендвичара, вработен воопшто не може да се најде денеска, а стандардите за плати се многу големи. Да, добро слушнавте. Царот Зорен на 18 години има своја сендвичарница. Воредно учи гимназија и се снаоѓа во животот како што знае и умее. Па како имаш време и да учиш и да држиш сендвичара? Вонредно сум, се наоѓа време. Ако се сака да се најде, се наоѓа време. Се промел во тој пат, сакав, видов, дека ми иде и тоа е тоа. Добро, имате вработен во сендвичарата или вие све сам си работите? Да, имам уште една помошничка. Она работи со мене. Ја сега ме менува она. Јас во школа полагав. И така. Секоја чест, таков преприемачки дух да се види кај млад човек е поприлично тешка работа. Кажете ми, имате ли проблем да најдете луѓе кои што ќе се вработат во вашата сендвичара и дали младите луѓе ви бараат одредена сума на плата? Младите луѓе не се воопшто ни заинтересирани за работа. Подобро им е од мама тато да земат 300-400 динари на кафе и дадат по цел ден, него да работат. Дали мисла дека тоа се мали пари, дали мисла дека ги мрзи, не знам што е работата, но еве, под моето друштво гледам дека не им се работи. Значи, вие им нудите работа на вашите другари, тие ви викаат, не, фала, не треба. Не, пријатно им било да работат, вака така. Вашата вработена е, предпоставам, по возрастна личност. Да, она има 40 години. Со колку пари се задоволи господјата за да дојде да работи кај вас?
со дневница? 1000 до 1200, зависи од денот, така секогаш ќе има и бонус. Кога има за мене, ќе има и за неза. Подобро сам ќе си ги заработам, мој ќе бидат и јас ќе си ги трошам, него да чекам од мама и тато на мој години. Јакичко, нели? Да заклучиме. Факт е дека по старите генерации се постатични и не така често ги менувале работните места. Исто како што е факт дека младите многу-многу не му ја мислат и денеска се овде, а утре во некоја друга фирма. Познавам луѓе кои на свој 24 години веќе промениле 5-6 компанији. Главниот мотив се парите, атмосферата и условите за работа. Од друга страна, постојат занесувални од младичи кои велат: «Ја за испод 700 евра плата не се дигам од кревет». Се на се, работа има. Битно е само да знаеш да работиш и се разбира, да сакаш да работиш. Ајде, добар ден. Ајде, добар ден. Ова е Аце и Аце ни е главниот готвач во Канал 5. Аце, како си? Одличен. Како бе одличен со кратки ракави на 25 ноември? Како да ви кажам? Значи, јас работам во кујна, таму е топло. Излегувам до кола да земам нешто и се враќам. И цел ден во кратки ракави. И цел ден во кратки ракави. И во кујна. И во лето, и во зима, и во кујна, и надвор, и така. Добро, и навечер си во кратки ракави? А дома, да. Тебе да. Крвта ти врие, Ацика. Најверојатно има нешто, да. Што јадат најмногу колегите во Канал 5? Пилешко. Значи, сите се на некаков режим, што го почитувам, нели? Јадат пилешко во секакви варианти, салата, некој компирчиња и така. Значи, сите сме многу здрави, а? Очигледно, да, внимаваат сите на линијата, малце и јас треба да внимавам, пошто се треба да се појават пред камерата. Одиме горе да видиме што е асортиманот на производи. Да. Ајде. Значи, ова е бифето на Канал 5, само после тебе, газда. И тука е работното место на Аце. Ајде да видиме денеска што имаме за јадење. Ево сум ја од оваа страна на вакво, да, на шанкот. Еве моментално ќе почнем. Имам круасани со крем, има пирошки, кифлички со сирење, перечиња, геврек и сиренјачиња доле. Значи, тоа е за доручекот до 12. И еве овде има една тава со ориз и нели колегите ваши и наши и мои треба да си комбинираат дали сакаат пилешки стек со ориз, денеска е таква понудата, или сакаат со компирчиња па да биде пржена. Аце прави едно феноменално лепче. Абе прсти да излижеш. Ставате нели брашно, вода, квасец, сол, шеќер и малку зејтин. И чекате да нарасне. Правите топче како за хамбургер, нели? И во една тепсиќа ставам повеќе лепчиња и излегуваат како лепчињата на баба. Пак си со кратки ракави. Да, сега тука е топло, сум кратки, надвор, за кратко време. На шега еден колега му вели на Аце: «Друже, шефот ќе ни го исклучи парното, пошто чим се шеташ во кратки ракави, значи претопло е». А, добро, може, може, има и таква опција. Да, ама, оке, нема, сам, нема да го укине парното, парното се работи, се е во ред. Толку. Одиме да замезиме лепи сол. Извини, една минута, само нешто да ти кажам. Се возев со автобус после не знам колку време и приметив една работа. Во автобус постојат три вида на баби. Првиот вид на баба е баба која што е повлечена и срамежлива. Она сака да ти го земе местото, ама и е незгодно да ти каже. И застанува до тебе и почиња да подкашлува. Почиња да кука, да овка, пробува со алтернативни методи да ти го земе местото. Имаш втор вид на баба. Таа баба е директна. Она влегува од вратата, те лоцира и директно доаѓа кај тебе и ти вика: «Стани бе, говедо едно бе, како не ти е срам да седиш тука, јас сум стара жена, јас треба да седам». И ти стануваш и она си седнува. Имаш трет вид на баба, мојата омилена. Баба Худини. Она доаѓа, те лоцира и те хипнотизира со поглед вака. Те станува со поглед, те трга на страна и седнува на твоето место. Ај друг пат ќе правиме муабет.
Ивица Срезовски од Гостивар боледува од спиноцеребрална атаксија. Оваа болест го невозможува нормалното движење, но постои третман кој ќе дозволи Ивица да застане на свој нозе. За интервенцијата која ќе се изведе во Србија, потребни се 20.000 евра, па доколку можете, донирајте 100 денари на телефоните 143-487 за корисниците на А1 и 143-141 за предплатниците на Телеком. Ви благодариме на подадената рака. Морето е полно со риби. Некој јаде туна, некој сардини. Пријатно! Пријатно!